Благодарам, Арна. Добро вечер, народе. Во ова мрачно доба на медиумски мрак, купени медиуми алчни за пари, доба на наемници, платеници, уредници во служба на клептократите на власт, доба на фејк њус платенички телевизии кои секојдневно лажат и прават лажна перцепција. Во ова мрачно доба нам ни остана само креативноста да ја испратиме пораката. Бојкотирам, не гласам за промена на името и промена на уставот, апсара. Се обидуваат да не блокираат, хакираат, цензурираат. Не викаат по полициски станици, ни доаѓаат дома. Нас загари и клептократи не не обесхрабруваат. Мотивација плус оти цензура владее во Македонија. Не можете да не замолчите, компромитирате ниту купите. Не сакаме ниту власт, ниту сребро. Ние не пљачкаме во име на ЕУ и НАТО. Ние не сме лопови. Ние сме синови и ќерки на Македонија. Македонци сме, а не северџани. Ви го срушивме референдумот, ви го зедовме раатот, ви ја зедовме легитимноста. Македонија остана непоразена. Македонија има свое име. Името е идентитет. Нас не не лажете со европски бајки и руски закани, ниту лажните 500 евра и лажен живот. Оставка, неспособни, оставка! Ние не сакаме бирократи и дипломати да ни ја пишуваат историјата. Вие ли, дебелогазовци, ќе го менувате уставот и историјата на Македонија? Македонија нема цена! Апсара за вас, сапаши, апсара! Го одбравме патриотизмот наспроти глобализмот на бирократите и неизбраните, неизбрани од народ, бриселски опортунисти ја газат Македонија. Е па не може, ќе се бориме до последен човек. Уценети политичари, уценета Македонија, ги корумпираа за да го променат името и уставот. Со арами или во ЕУ и НАТО, со апаши ли ќе влегуваме? Тоа ли се вашите вредности? Тоа ли е Европа? Ние во таква Европа не веруваме. Гласно викаме не за лажните вредности на елитни клубови. Ве повикувам заедно да бојкотираме противуставните промени. Апсара за омразените, апсара за клептократите и за наемниците. Бојкотираме за враќање на суверенитетот и независноста на Македонија. Бојкотираме насилничко отварање на уставот од страна на 80 ненародни предавници. Ова не е парламент! Ова не е куќа на демократијата! Ова е бордел на срамот пред кој протестираме. Почитувани сограѓани, нашата сила е на мрежите. Нашата сила е во информациите кои ви ги пренесуваме. Сега ни требате и вие да ни се придружите заедно да ја стопираме оваа ненародна и недемократска власт. Избравме предавници да не владеат. Тие што денес тврдат дека не претставуваат, не излажаа, ни дадоа лажни ветувања и го погазија секој збор што го дадоа.